Сте присутни на вчерашната дебата во Обштина Газилова, каде што во јавноста проструи дека градоначалникот Борис Георгиевски грубо и безобразно се обратил на една од активистките таму и рекол затворете ја устата. Зошто сакаше да ве замолчи, што точно се случи во тој миг? Пак ќе продолжиме за сето она што суштински се дебатираше таму. Па дебатата се однесуваше за овој отварање на нова значи црна металургија во склопот на железара. Така, за ова во јавноста дознавме некаде во ноември. Да. Тоа беше без некаква широка дебата, така. Само најава дека едноставно општина Газилова донела такво решение на отстапување на простор на цели 99 години. И натаму не знаеме за каква тешка индустрија станува збор, ниту пак кој ќе биде тоа што ќе инвестира таму. Значи, градоначалникот рече дека не може според ГУП-от да смени дозволата. Значи, дозволата во крупот на железара е за тешка индустрија, Г1. И таква дозвола ќе добие таа фирма што би дошла. Се закупува градежното земјиште на 99 години. И сега малку нејасно ни беше, и тоа некако проба да го протне, дека ќе се договори со инвеститорот да не загадува, да биде лесна индустрија. Мене некако нејасно ми дојде затоа што се спомна дека ќе биде пруга, ќе се гради, па тоа прерасна после од другите советници, дознавме дека се работи за делови од железнички транспорт, за железничкиот сообраќај. И мене како машински инженер ми е нејасно како може индустрија од металската индустрија да биде лесна индустрија. Мислам, тоа малку нејасно ми дојде. Значи, аргументите, ние своите аргументи ги дадовме, поставивме прашања околу загадувањето. Аргументите на градоначалникот беа дека ќе се отворат нови работни места. Значи, а ако не биде таа инвестиција, треба клучна врата на општината. И јас само го запрашав дали ако во наредните години се отвори таа индустрија, дали нема можеби луѓе да има на тие простори, затоа што така да и така ќе мора клучна врата да стави. Така. Мислам. Ако нема луѓе, последиците. Да, значи го запрашав дали здравјето пред се, не ми одговори. Значи не ми одговори на тоа. Инцидентот настана, да се вратиме сега на инцидентот, морав малку еден вовет. Инцидентот настана во моментот кога еден од советниците не знам дали се обиде да го брани градоначалникот, не знам, не му беше потребно одбрана, си имаше доволно, мислам. Тој цело време зборуваше дека нема политика, цело време мешаше политика. Значи, директно не прозва дека ние браниме, го стопираме градењето на гасоводот и сме директно виновни за тоа што не се спроведуваат мерки против загадувањето. И нормално ние се спротивставивме на тоа дека не е така, и тогаш градоначалникот на една од припадничките на ОДБА коалиција и буквално со овие зборови затворете ја устата, ние сега тука за друго дискутира. Не добивме извинување. Значи, не добивме извинување, добивме извинување од пратеничка во името на градоначалникот во два наврети. Значи, градоначалникот призна дека го кажал тоа и не се чувствува виновен. Така, и дека ни не сметаше дека треба да потребна во моментот да, како, да, како и не сметаше дека треба да се извини. Во наш интерес останавме на дебатата затоа што советниците, добар дел од советниците со аргументи, значи застанаа на наша страна. И некако заклучокот
од дебатата, па немаше заклучок од дебатата дека ќе се повлече или не, тој остана на ставот, дека ќе остане огласот. Некаде не знам дали до 6 декември или не знам до кога трае. Значи, дека не знае кој ќе се јави на огласот, дека ќе се обиде да се договори дека тоа ќе биде пак декларативно, си остана на својот став. И им се обрати на советниците дека немаат право, затоа што неколку советници рекоа јавно, значи пред сите нас, дека ќе гласаат против. Тој рече дека немаат право советниците да гласаат против, дека е тоа решено. Тоа беше на седницата кажано. Јас да ви кажам искрено, јас бев фрапирана од тоа како работи општината едноставно. Да, мислам дека може би има таму некој автократско однесување, може би ова изјава како ваква тоа го потврдува. Сепак затворете устата, дали граѓанските активисти ќе продолжат, нели, со своите иницијативи натаму? Секако. Како вам ви се чини воопшто сега целата стратегија која ќе преминува и оние 1,5% дополнителни во буџетот за справување со мерките со загадениот воздух? Како ви се чини, дали има тука некаква надежна политика која може да вети во иднина, може би, почист воздух за Скопје? Од она што го слушнавме од заменик министерот за животна средина, Буџетот за животна средина е, овој, како да се изразам, не знам, срамно, подценувачки. Значи, со тие пари, нешто што е, можам да кажам, приоритет на државата, над се. Значи, сето друго е споредно во овој момент. Најзагадена држава сме во свет. Значи, трета во свет, најзагадена во Европа. Значи, тоа е приоритет број 1, здравјето на луѓето. А во вашата организација, го сакам водно, дали има експерти кои направили евалуација за тоа, за штетите од гасоводот? Конкретно, велат, вие го кучете процесот на гасоводот, кој треба да донесе почист воздух, условно, како ќе замени затоплувањето во домакинствата, како овој случај дека ќе вработи луѓе, но колкава ќе биде штетата. Дали кај вас во вашата организација, која е против изграда на гасоводот и сите за заштита на планината, има експерти кои имаат направена евалуација некаква, колкави ќе бидат штетите по Скопје по изградбата на гасовода? Значи, моментално не немаме изработено, затоа што евалуација подразбира на парични средства кои ние ги немаме, ние сами се финансираме, немаме од каде. Значи, тоа е, ако треба студија да се прави, тоа се огромни пари. Меѓутоа, ние од технички аспект можеме да кажеме, значи, јас можам да ви кажам моменталната состојба на трасата, на гасоводната траса, која е. Таму нема ни една екипа новинарска стапнато да сними каква е состојбата на терен. Значи, моментално се стигнати местноста Белкамен према Матка. Значи, направен е пат до Грчец. Е сега, тоа ви е косина од 60%. Значи, тука е стигнато до провалија. Таму, ако се стават цевки, ако дојде механизација, тоа со сигурност, 100% тврдам дека ќе отиде во провалија. Значи, нема услови таму за гасовод. Значи, моментално е пробиено патот до Грчец. Јас последен пат, како рекреативно, кога отидов, сретнав скутери на четири тркала, кои од Шишево, од Грчец, се качија горе. И нас, мене лично стравот ми е дека ќе дојде, можат непречено да си доаѓаат навечер и дека ќе има кражба на дрва.